Метео Велес, 17 април 2024 година, значи, во следниве неколку часа, во текот на ноќните часови, има уште еден бран кој што ќе ја помине државата многу брзо, меѓутоа гледаме дека е претежно зеленкаста боја. Онаа сина боја, тоа покажува дека слаби врнежи на шарпланина, нешто во Мавровскиот регион, потоа на североистокот, меѓутоа слаби врнежи од снег, а претежно преовладува зеленкаста боја. Значи, не се очекуваат некои силни појави, процеси на невреме. Сепак е зеленкаста боја. Значи, ќе има врнежи, еве, гледаме каде, значи, во северозападните, западните и југозападните делови, потоа нешто околу Скопскиот регион, потоа нешто и во Велешкиот, па и Тиквишијата, Пелопонискиот регион, па потоа бранот ќе се префрли кон североисток, исток и нешто можеби понадоле кон југоистокот од државата. Реков, нема да биде кој знае колку силни врнежите, меѓутоа можно некаде да има и поројни краткотрајни врнежи, значи сепак сѐ уште врнежлив бран. Уште еден бран се очекува во текот на ноќта да помине низ државава, потоа утре ќе има послаби врнежи, нешто постабилно ќе биде времето, се очекуваат снежни врнежи на повисоките места, на некои пониски места и пад на температурите. За следните денови во следната метео објава.